Четворица интернисти си заминале од интерното одделение при Струмичката општа болница последниве неколку месеци. Со тоа бројот на специјалисти на ова одделение е преполовен и недоволен да ги опслужува пациентите кои што гравитираат во овој регион. Од управата на болницата велат дека недостатокот на лекари е сериозен проблем со кој што се соочуваат, но го решавале со лекари од скопските клиники. Ќе биде по распоред, како за дежурствата, така и за мој термин, затоа што Скопје, Струмица далеку е само за да доаѓат за дежурства. Ќе останат по една недела секој, така да ќе бидат покриени термините за мој термин амбуланти, така и кабинетските прегледи. Интерното одделение не е единствено со дефицит на специјалисти. Слична е ситуацијата и на педијатрија и на одделението за рентген. Не се водело сметка дека да се прави анализа за кои специјалности, колку специјалисти треба да бидат упатени, специјализанти треба да бидат упатени на специјализација. Така е, се работело стихијно, ќе се пуштат пет души, петте ќе бидат на интерно или ќе бидат на гинекологија, а анализа не е правено, правилно распоредување на специјализациите во болницата. И со тоа сега доаѓаме до такви ситуации да на поедини одделенија немаме доволно специјалисти. Како рентген службата ќе остане со двајца рентгенолози. Една колешка веќе доаѓа од Валандово да помага. Одливот на специјалисти во Струмичката болница е наизразен последниве неколку години, со зголемувањето на бројот на приватни здравствени установи, каде лекарите заминуваат поради подобри услови за работа и повисока плата.